Повеќе од година и пол општина Виница нема распишано тендер за проектна документација, тврди градоначалникот Ивица Димитров. Ова значи дека во моментов општината е хендикепирана, зашто и да има пари, ништо без проект не може да реализира. Општина Виница во изминатиот период, поточно во претходната година или 2016 и 2017 година, нема распишано тендери за проекти и за елаборати. Што значи сега во моментот дека општина Виница нема готов проект со кој што може да аплицира дали кај Источен плански регион овде, дали кај Европска инвестициона банка или било каде, затоа што тендерите не се распишани. Вината за ваквата ситуација, според Димитров, е последица на лошото работење во минатото. Со овој распон на активности кои што претходната локална власт работела, не знам како е размислува дека развојот на општина Виница како ќе оди понатаку. Немањето готов проект во фиока за општината е проблем ако се земе предвид дека роковите за аплицирање на повеќе места веќе истекуваат. На пример, рок за поднесување на апликација до Министерството за локална самоуправа преку Бирото за рамномерен регионален развој општините имаат до 15 овој месец, период кој е краток за да се подготви квалитетен проект.